Добро вечер во централното издание на Вестите и ве ги настаните на денот. Разбиена криминална група на истокот од земјава. Логистика им бил полицаец од Берово. Уапсени 8 лица. Ке реагираат ли надлежните? Репрезентативните објекти лоша слика за метрополата. Секако тоа нема да се остави така, него во рамки на оно што е можноста да се обезбедат средства. На што се должи засилената реторика? Лоша оценка од бугарски професор за политиката на Софија. И няма дипломација за тоа, защото България издига такива изисквания за членство на Македонија. Да се навикнеме на облаците, ќе врне до крајот на мај, но и во јуни. Цел јуни, речи си, повторно ќе има температури кои што се под просакот и врнежи кои што се над просакот. Уапсени се 8 лица од криминална група која препродавала дрога на истокот од земјава, а логистика им бил полицаец од Берово. Запленети се поголеми количини на кокаин, амфетамин и марихуана. Полицијата разби криминална група која препродавала кокаин, амфетамин и марихуана на истокот од Македонија. Во групата бил и полициски службеник од Берово, кој имал улога на логистичка поддршка за останатите членови. Поред информациите на МВР, 8-члената група која била на возраст од 22 до 49 години, оперирала на подрачјето на Штип, Кочани, Виница и Берово. При вчерашниот претрес биле пронајдени дрога, мобилни телефони, возило со кое се препродавала дрогата и компјутери. Кај лицето Б.И. 38 години од село Грдовци биле пронајдени околу 10 килограми марихуана, амфетамин, дигитална вага, повеќе мобилни телефони и патничко возило кое го користеле за препродавање на дрогата. Бил извршен претрес и во домот на полицискиот службеник А.К. 38 години од Берово и биле одземени 3 мобилни телефони и 2 компјутери. Инаку ова е втора голема акција на Министерството за внатрешни работи оваа недела, откако во средата паднаа 3 криминални групи од Скопје, кои се занимавале со дилање на дрога и препродажба на оружје и муниција. Специјалците пред неколку дена упаднаа на 30 локации во Арачиново, Сингелич, Кисела вода, Карпош и Шуторизари, при што беа пронајдени и уапсени 15 лица, а по 3 се уште се трага. Многу реакции во јавноста, но не и кај институциите. Ова е засега епилогот од репортажата на Канал 5 за тоа како во Македонија изгледаат државните институции и објектите од врвен национален интерес. Нивната запуштеност остава лоша слика за грижата на надлежните, но и за лицето на државата. Репортажата ја има Александар Видиновски. Сега немаме пари, не е толку лошо, не сме надлежни, може би во иднина. Ова се накратко одговорите кои ни ги дадо институциите по репортажата во која пренесовме сликата за целосната запуштеност на дел од објектите кои се одврвен државен и национален интерес. Од Министерството за култура на прашањето зошто се дозволува објектот на установата кој е споменик на културата да биде во запуштена состојба, меѓу другото ни одговорија. Објектот е заштитен со закон и секој вид интервенција мора да е пропратен со соодветна документација, согласно законите. Анализите на Министерството за култура се дека објектот не е во загрижувачка состојба, како што се прикажува во вашето прашање. За уништените скали на влезот на Ману ни кажа дека за овој проблем контактирале со општина центар, а тоа ни го потврди од кабинетот на Герасимовски. Сепак тоа остана без најава кога ќе се санира влезот на највисоката научна и академска институција во земјава. Од владата пак за искршеното платони одговорија дека засега не планирале да го поправат, со што и во наредниот период тоа ќе си остане во руинирана состојба. Сакаме да ве информираме дека при проектирањето на инвестициската програма за оваа година не предвидовме реконструкција на тој простор. Една институција сепак сакаше транспарентно да говори за состојбата на нивната зграда. Гледаме дека фасадата на собранието е во многу лоша состојба. Дали институцијата планира набрзо таа да се обнови? Секако тоа нема да се остави така, него во рамки на оно што е можноста да се обезбедат средства, да се направи соодветна процедура и да се постапи. Оно што беше похитно, прозорците со стаклата кои што беа искршени се заменети на лице место. Проблем има и во внатрешноста. Мебелот е уништен. Треба ли да се тапацира? Треба. Да? И ове сме земени од. Да. Сега треба да се вратат, пошто тамо се должат. И покре тоа што од одговорите кои ги добивме од институциите не видовме конкретен план, па дури ни желба сликата да се промени, продолжуваме понатаму.
Ова е зградата и влезот на Врховниот суд на Македонија. Од фасадата паѓаат плочки. Со градежни шипки се штитат граѓаните да не настрадаат. Поставени се и знаци дека движењето во околината е опасно. Ова е згужваното и уништеното државно знаме на зградата на главниот граѓански суд во државата. Тоа го нема неколку метри подоле пред Кривичен. Пред празните јарболи пред зградата каде што се дели правдата, има смет, уништена ограда и искршени клупи. Одиме понатаму. Македонски народен театар. Гордоста на Скопје, урната во земјотресот и обновена како дел од проектот Скопје 2014. Најблаго кажано, објектот е во очена состојба. Се распаѓа привидниот раскош платен со милиони евра, пари на граѓаните. Стиропорот веќе е убаво видлив. Фасадата на објектот е распукана, а за состојбата на оградата сликата најдобро говори. Најави за санации нема. Ова е можеби најголемиот пораз за државата. Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски го држи чекорот на институција чија колина е под секое ниво. Недостасуваат дури и буквите од самиот надпис на најголемата библиотека во Македонија. Делот за дигитализација на книжевниот фонд е целосно уништен. Пред десетина години изгледаше вака, а денес ова е сликата. Збуните се и странските туристи кои сакаат да ја видат нашата главна библиотека. Човечки измет има насекаде. Пред влезот на објектот и споменикот на македонскиот револуционер Пере Тошев. Мокар е од урина. Мирисот е неподнослив. Очигледно се користи и како јавен тоалет. Скалите нема потреба да се коментираат. Ова е Националната и универзитетска библиотека на Македонија. И покрај тоа што може во овој призор е тежок за гледање, сепак потребно институциите, меѓутоа и општеството некогаш да ги соочиме со суровата реалност. А нашата реалност е следна. Ова се скалите пред Националната и универзитетска библиотека Свети Климент Охридски во центарот на Скопје, практично најстарата библиотека во државата. Од владата за жардинерите ни одговорија дека за оваа година нема доволно пари, дека можеби следната ќе ги офарбат, затоа им се потребни нели неколку канти со боја. Меѓутоа, искрено се надеваме дека надлежните ќе најдат едно црево со вода и овој човечки измет да го измијат од дворот на најважната библиотека во државата. Со свечена литургија синоќа во Загреб беше осветена првата македонска православна црква во Хрватска, црквата Света Злата Мегленска, а на церемонијата присуствуваше и хрватскиот премиер Андреј Пленковиќ, кој во име на хрватската влада го прими највисокото одликување на МПЦ, орденот Свети Климент Охридски, кој му го врачи поглаварот на МПЦ ОА, господин Стефан. Црквата почна да се гради пред 9 години со финансиска поддршка од 935.000 евра од хрватската влада. Изградбата на црквата ги зацврстува нашите верски и покажува колку се важни религијата, традицијата и собирот за идентитетот на народот, рече Пленковиќ, посочувајќи дека тоа е само дел од мозаикот на севкупниот многу добар и пријателски однос меѓу двете земји. Во однос на Европската унија, Пленковиќ истакна дека Хрватска е меѓу најголемите поддржувачи на европскиот пат на Македонија, истакнал Пленковиќ. Бугарски професор и член на клубот за македонско-бугарско пријателство смета дека виновникот за лошите односи меѓу двете земји е бугарската дипломатија, а условите кои се испорачуваат од Софија се досега невидени. И делодомашните експерти ги откриваат можните причини за затегнатоста во односите. Михајло Видимлиски. Додека експертската група се очекува наскоро да излезе со текстот на уставните амандмани за внесување на бугарите во уставот, односите меѓу Скопје и Софија деновиве поминуваат под засилена реторика. Дел од аналитичарите, причините за провокациите ги гледаат во сензитивниот политички момент во кој се наоѓаат двете земји, посебно Бугарија каде се уште се чека составот на новиот владин кабинет. Петар Арсовски очекува смирување на страстите откако ќе бидат познати предлозите за уставните измени. Кога имате предизборен период, секогаш доминира домашната риторика. Кога имате период во кој се составува влада или владата е тазе, исто доминира домашната риторика. Кога имате период на помирно, на помирен период, условно речено, и кога преовладува реалноста на меѓународните односи, таа риторика се смирува. Јас очекувам дека кога ќе излезат предлозите од работната група за уставните измени, ако тој процес се придвижи надека, дека сепак, условно речено, таа риторика ќе почне полека-полека да се смирува. До тогаш ние сме заглавени во една во еден наратив за домашна публика, условно речено. Бугарскиот професор по економија и член на клубот за бугарско-македонско пријателство Красен Станчев, причината за ваквите реакции ја гледа во бугарските политичари. Според него, лошите односи помеѓу двете земји се резултат на немањето дипломатија. И нема дипломатија затоа што Бугарија издига такива изисквања за членство на Македонија и Албанија,
в Европейския съюз, които не съществуват като критерии за членство. И те не са включени 50-те години като критерии за членство, за да се избегнат точно такива спорове. Другото нещо, което е много важно, и това го твърдим от много отдавна, и не само аз. Българската риторика по повод Македония няма никаква разлика с риториката на Путин спрямо Украина. Пред само неколку дена, премиерот Димитар Ковачевски од самитот на Советот на Европа во Рейкјавик ги осуди обвинувањата на подпредседателката Јотова дека системски се прекршуваат правата на бугарите во Македонија. Неприфатливо е таквите обвинувања да се злоупотребуваат за политички цели, особено во овој клучен период за иднината на Европа, порача премиерот Ковачевски, прозивајќи ја Софија дека не ги почитува пресудите од Страсбур. Инаку според најавите, нацрт амандманите треба да бидат подготвени во текот на од месец и да се најдат пред пратениците, но останува неизвестно дали и како ќе се обезбеди потребното двотретинско мнозинство со оглед на тоа што опозицијата останува на ставо дека нема да подржи уставни измени. Уставни измени во овој парламентарен состав и под сегашните услови нема да има. Повтори денеска од Росоман, подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски и повика на предвремени избори власта да провери што за тоа мислат граѓаните. Николовски обвини дека се запрени сите инфраструктурни проекти во Македонија. Ќе остане оврска и на ВМРО-ДПМН да го изгради тој експресен пат од причина што сите инфраструктурни проекти во Македонија се запрени, автопатот од Охрид до Кичево не се гради, како што не се гради ни експресниот пат од Прилеп до Градско. Единствено за што се заинтересирани од актуелната власт на ДУИ и СДСМ се штетните договори со Бехтел и ЕНКА, каде што во моментов Македонија исплати 117 милиони евра на Бехтел и ЕНКА, 117 зрна песок не се ставени во градба на било што во држава. Да се навикнеме на облаците, ќе врне до крајот на мај, но и во јуни. Цел јуни, речи си, повторно ќе има температури кои што се под просекот и врнежи кои што се над просекот. Се поголем број македонци одат на работа во Хрватска. Само минатата година заминале над 10.000. Деталите од Јорданчо Цветановски. Хрватска е една од најпопуларните земји за сезонска работа од регионот и се повеќе граѓани на Македонија одат на печалба на Јадранското крајбреже. Податоците говорат дека минатата година дури 10.053 македонски државјани работеле во оваа земја. И додека нашите угостители мака мачат за да пронајдат работници, младите од државава во Хрватска гледаат можност за подобра заработка и одмор на Јадранот. Васко Прешовски веќе втор месец престојува во Хрватска и на сезонска работа ќе биде вкупно 8 месеци. Вели дека е задоволен од третманот и потврдува дека македонските работници се најприсутни во угостителските објекти. На 1 април стигнав тука во Хрватска, во Опатија. Работам како келнер во хотел со 4 звезди. Тука ќе бидам до почетокот на декември. Па има многу македонци. Мислам, превладуваме ние македонци тука. Тука работниците повеќе ги ценат спрема кај нас и повеќе платено. 40 часа неделно ги работиш, 2 дена, 5 работиш, 2 дена слободни. Давид Стојанов од Свети Николе ги прави последните подготовки за своето заминување во Хрватска. Покрај економскиот фактор, причина плюс за сезонска работа во оваа земја, како што вели, е блискоста на хрватскиот јазик со македонскиот. Свесен е како чека напорна работа, но верува дека на крајот трудот ќе му се исплати. Во Хрватска одам прв пат на работа. Мислам дека има поголеми приходи за младите и за подобра парична заработка за одешноста. Свесен сум дека може би да ќе работам повеќе од 8 сати, дека има напорна работа, али одиме таму за поголеми парични средства, секако за да се обезбедиме за нас младите. Хрватска мислам дека е така најблиската земја која што нуди повеќе парични средства, поголеми приходи и затоа така како поснаодлива со јазикот и со се.
На социјалните мрежи постојано се бараат работници од Македонија за Хрватска и се нуди обезбедено сместување и храна, во зависност од местото на Адранот. Платите се движат од 700 па се до 2000 евра. Според податоците од крајот на април, на Хрватски недостигаат 60.000 работници, што е за 10% повеќе од лани. Хрватските служби информираа дека покрај угостители и готвачи, најбарани занимања се дзидар, столар и градежен работник за високоградба. Поради одливот на кадар надвор од земјава, се повеќе компании во Македонија се жалат дека многу тешко наоѓаат работна сила. На годишно ниво, во земјава има недостиг од околу 10.000 работници. Од СДСМ и денеска побараа вонредна седница на Советот и велат дека на градот му се заканува банкрот, а вината ја гледаат кај градоначалничката Арсовска и ВМРО ДПМН, чии советници го имаат мнозинството во Советот. Поради нивната неспособност, град Скопје е со блокирана сметка и се наоѓа пред банкрот. И додека ВМРО ДПМН го игнорира овој проблем и не закажува вонредна седница на Советот, банкротот што доаѓа ќе значи целосен распад на градот. Политичката реалност во Македонија, креирана од коалицијата СДСМ-ДПМН, единствено се базира на лаги и измислици. Градот Скопје ниту е блокиран, ниту е во банкрот. Редовно се сервисираат тековните обврски, а без пречка се реализираат сите проекти, велат од град Скопје. Градот Скопје е единствена институција во Македонија која работи со позитивни резултати и која прва линеарно ги зголеми платите. Васко Кичевски може да го смета ова соопштение како демант, да се извини во законскиот рок и да го повлече кажаното, во спротивно, вистината ќе треба да ја докаже на суд. Возач на 4 цикл од Данска доживеал тешка несреќа на Галичица. Во Националниот парк Галичица, на местото Суво поле, 30-годишник од Данска, управувајќи 4 цикл со охридски регистарски ознаки на земјан пат, вчера напладне изгубил контрола и паднал, информира полицијата. Во несреќата, данскиот државјанин се здобил со тешки телесни повреди кои му биле констатирани во болницата Свети Аразмо во Охрид. Пациентите со целијаклија поради административни процедури остануваат без необходното безглутенско брашно. Деталите ги има Мирјана Мирчевска-Јовановиќ. Луѓето кои имаат целијаклија бараат од Фондот за здравствено осигурување од Министерството за здравство да не им се бара на годишно ниво извештај од доктор специјалист дека ја имаат оваа состојба бидејќи таа состојба е доживотна. Тие со тој извештај имаат право да земаат безглутенско прашно на товар на фондот со партиципација, но многу често не можат да најдат термин, а и го заземаат терминот за други пациенти, а земаат само извештај. Со таа дијагноза ви следува конзилиарно мислење на кое што гласи дека имате право на 1 килограм брашно, односно 30 килограми брашно на месец доживотно. И сега сакам овде да напоменам дека овде пишува дека е доживотно, а конзилиарното мислење има рок на трајање од една година, каде што ние го обновуваме секоја година за жал. Значи, непотребното обновување на конзилиарното мислење за дијагноза што е доживотна е малце нелогично. Од Сдруженијето велат дека голем проблем имаат и граѓаните кои имаат алергија на глутен, а сами си купуваат брашно без глутен. Тие, иако немаат целијаклија, сепак имаат алергија која им предизвикува здравствени проблеми и месечно даваат и над 3000 денари само за брашно. Деца кои одат на градинка и не се препатени целокупно од тие институции со покривање на таа храна. Но ето конкретно за цената. А кога веќе споменавте, од година во година се качува без претходно да бидеме информирани, известени или прашани за истото тоа. Ќе ви дадам една статистика во 2019 година. Цената за 1 килограм брашно на рецепт беше 75 денари. Истата таа во од 2019 па наваму стана 120 денари килограм брашно. За да во 2023 година, односно оваа година, стане 150 денари 1 килограм брашно на рецепта, а да напоменам, на приватно 1 кило е 300 денари.
Целијак ли е хронично автоимуно заболување, што се карактеризира со неподносливост на организмот на глутен, белковина од пченица, јачмен, рш и овес. Симптоми се диареја, губење на тежина, повраќање болки во стомакот, анемија, главоболка, чиреви во уста, бавно растење кај децата и болки во мускули и зглобови, како и замор. Прва награда освои тимот македонски научници на 62-тиот Интернационален медицински научен конгрес за нейронаука Mind and Brain во Пула, Хрватска. Мултидисциплинарниот тим од медицинскиот и природно-математичкиот факултет Скопје го освоија првото место на тридневниот конгрес во Пула, што завршува денеска. Како што изјави за Канал 5, професор доктор Владимир Риндовски, станува збор за интерактивен математички софтверски пакет за предвидување на веројатноста за рана смртност кај пациентите со хеморагичен мозочен удар. Се работи за изработка на математичка формула која што базира на новие варијабли ни дава сензитивност во предвидувањето на смртниот исход од 88%. Врз база на тоа изработивме и апликативен софтверски пакет кој што дава клиничка примена кај овие пациенти. Чадорите остануваат задолжителни и во втората половина од мај. Нестабилното време со дождливи периоди продолжува и наредната недела. Слично време не очекува и во јуни. Ова променливо време продолжува и понатаму. Во попладневните часови, речи се сите денови, и до крајот на месецот, можам да кажам, ќе биде променливо, нестабилно, со локален пороен дож, со грмежи, со засилување на ветерот, а наместа процесите ќе бидат и поинтензивни во форма на краткотрајно невреме и со услови за појава на град. Во однос на температурите, значи тие ќе бидат релативно високи, ќе имаме топло време, меѓутоа е нестабилно и врнежливо и понатаму. Не се многу интензивни процесите се уште, иако како се стоплува, значи интензитетот на процесите може да се зголемува, нели, локално и краткотрајно. А анализите месечни, да кажаме, и за следниот месец, како најава, иако не е баш многу добра, да кажам, сите месечни анализи и за цел јуни, речи си, или поголем дел од јуни, повторно ќе има температури кои што се под просекот, притисок воздушен кој што е под просекот и врнежи кои што се над просекот. Се гледаме повторно во вечерните вести. До тогаш пријатно.